Долга редица како и на првиот ден во пунктот за промена на личните документи, без закажан термин. Граѓани брзаат да се фотографираат за пасош, лична карта или возачка дозвола во полициската станица Пролет. Некој ќе заврши работа, но некој ќе одложи. Вака коментираат дел од нервозните во редот. Се чека со часови, пред вратата стојат уште од утрото. Чекам од сабале, уште не можам на ред да доаѓам. Не ме пуштат натре, срце вавула имам. Оперирана сум. Каде се тие 12 шалтери што ги најавуваше? Зошто чекам од 9 сат, два шалтери работат и ова е стварно не во ред. Луѓе чекаат од 7 сат, па сега пред малку си одат. А кажуваат у јавност дека 10 шалтери, а на ова гужва само два шалтери се работи. Ова се изживљаваат со луѓето овде, срамота и греота е. Сите овдека стари, болни, деца, млади, инвалиди, оперирани. Што е ова? Ова е жалосна и трагедија голема за народот. Па ако може и по едно пакетче Дедо Мраз да ни донесе. Да, и за мене. И така натака, и така натака. Толку од мене. Министерот за внатрешни Спасовски уверува, промената на документите ќе се изврши навреме и на најдобар начин. До крајот на јануари граѓаните ќе имаат документи со новото уставно име. Тој процес е интензивен, внатрешноста на Македонија одиме веќе сосем при крај во однос на сите овие замена на лични документи. Во Скопје знаете дека се отвори новиот пункт, се со цел да се абсорбира што е можно повеќе барања, имајќи предвид дека само во пунктот имаме 40.000 граѓани кои што дошле оставиле барања за лични документи, значи не за еден документ, туку за повеќе. И другите пунктови низ Скопје абсорбират. 12. февруари 2024 година е последниот датум до кога ќе важат документите со старото име на државата. Потоа ниту во институции, ниту на граница, ниту пред полиција. Нема да бидат валидни истите.